Мислам дека ќе ја темпираме формата сѐ подобро за наредните натпревари. Задоволна сум што покажавме навистина поборбена игра, поконцентрирано. Можам да кажам дека имавме проблем со сервисот. На клучни моменти, можеби во ротација се повторуваа грешките на сервис, што таман ќе пробавме да стигнеме со резултати и доаѓаше до ситуација на наша грешка да губиме поени. Но сепак позитивно е тоа што ја подобруваме формата и се надевам дека во наредните натпревари ќе оствариме и победа. Зашто да не, и со Австрија и со Летонија. Да, уште Естонија ни останува во сабота, исто пред наша публика. Се надевам дека повторно ќе имаме поддршка. Им благодарам на сите што беа денес дел од овој натпревар и не поддржуваа максимално. Се надевам дека ќе покажеме уште подобра игра и дека ова ќе биде само почеток за наредното коло што следи во гости.